Драмата со спасувачката мисија на овчарот од селото Емирица Кратовско завршила во Штипската болница. Донесен премрзнат и со мозочен удар, шести ден се бори за живот приклучен на апарати. Здравствената состојба на 63-годишниот овчар кој се струполил во дворот и лежал 12 часа без свест, е во критична состојба, животот во планинската прерија му го спасија лекарот од здравствениот дом Кратов и техничарот кој 5 часа со помош на роднини го спуштале по непристапен терен. Сведоштвата докторот Павле Зафиров ги сликнал со мобилниот телефон, а гневот и критиката од непостапувањето на надлежните ја сподели на социјалните мрежи. Решивме да се обратиме за помош кај сите институции во нашата општина. И замислете, секаде каде што се јавивме или пративме некого да праша, ни беше речено дека не можат да ни помогнат. Противпожарната единица не можела. Центарот за управување со кризи не бил надлежен. Колегите од здравствениот дом Кратово се јавувале и во полициската станица, но искрено не знам што им било речено. А од општина Кратово и на личниот број на градоначалникот не удостоја ни да кренат слушалка. Градоначалникот на Кратово Љупчо Бојаджиев вели дека кренал телефон. На барањето да обезбеди трактор, договорил возило џип од здравствениот дом. Ситуацијата не била за хеликоптер. Веднаш контактирав со него, прашав што е проблемот, зашто не бара. И тоа ми објасни дека екипа е отидена во планина, дека има таков и таков случај и дека барат да пуштиме ние од општина трактор од комуналното предпријатие. И сега да ја расчистиме целата работа, викам зашто трактор кој има теренско возило ние, што би допринело тој трактор кој ќе опуштиме ние горе. Сега прашање се поставува тука зашто колегата пошол, кога веќе знаел каков случај има, без носило. А да правиме чистене на целата шума, тоа е илузија, тоа не го прави ни Швајцарија. И не е ни медикоптер екипа или на медицинска помош која што ни е располагање и слободно се обратиме само за такви случаи. Доктор Зафиров прс пери во службите за спасување. Регионалната дирекција за заштита и спасување воопшто не била известена, ниту им било побарано помош, вели директорот Бекин Максути во своја одбрана. Оние не информираа дека никој воопшто ниту ги информирал, ниту побарал било каква помош во врска со настанот. Јас пак денеска уште сабале на колегиум го отворив како прашање и им кажав дека ние како институција сме сервис на граѓаните. Во однос на ангажирање на хеликоптерот, ние како институција немаме такво средство на располагање. Знаете дека хеликоптери имаат само Министерството за внатрешни работи и Министерството за одбрана. Може ли кратовскиот овчар да биде спасен со хеликоптер, наместо со носила и на раце? Потврдно одговори и врховниот командант, но тоа никој не го побарал од армијата. За жал, затоа што таквото барање не е проследено воопшто од армијата, јас се зачудив кога го видов целиот извештај, тоа е една поразителна приказна за сите нас, на трагична и поразителна за нас како држава повторно. Не сакам да употребувам па квалификации во однос на државата, меѓутоа се обратиле до Центарот за управување со кризи и до општинскиот штаб и до општината. За жал не, инаку ние многу пати тоа го правиме. Мислам, армијата го прави тоа, бидејќи има на располагање армиски хеликоптери, кои, да не кажам во какви се ситуации и овие што се помалку познати во јавност, има помагано, меѓутоа такво барање не е дојдено воопшто. Каде зател системот за спасување одговор треба да даде Центарот за управување со кризи, од каде што било побарано помош, според тврдењата на лекарот Зафиров. Зафиров ги обвини сите надлежни институции дека немаат слуз за ваквите случаи. Меѓусебните обвинувања на општината и спасувачките служби ги осуди министерот за надворешни работи Никола Димитров, кој побара одговорно за случајот. Македонија, освен скандал и пропаднат обид за набавка и рента на медикоптер, повремено ги користи леталата на армијата и полицијата. Службите за спасување имаат авиони, но не и хеликоптери.